Добро вечер во емисијата 360 степени на осад. Еве што ќе гледате вечерва. Христијан Мицковски, единствен кандидат за лидер на ВМРО ДПМНЕ. Секогаш кога има нов избор на председател во која било партија, секогаш има одредени страни кои што се согласуваат, има одредени страни кои што не се согласуваат. Општа е констатацијата дека ВМРО ДПМНЕ од една партија која изгледаше доста монолитна, многу брзо се претвори во партија на фракции, на незадоволници. Ќе успее ли партијата да го сочува единството? Ќе соработуваме апсолутно на оние теми на кои што се согласуваме, на оние теми на кои што не се согласуваме. Партијата, велам, ќе мора да научи да слуша и различни ставови. Противречни реакции за хокеарската измена во Кривичен. Годишниот распоред за работа на судот е работа на председателот на судот. Годишниот распоред за работа не е приватна работа на председателот на судот. Исти правила, различни толкувања. Слика за правдата во Македонија во 2017-та. Дали Вангеловски според вас има легитимитет да продолжи да биде председател на Врховен суд? Да, он е легално избран и за сега е начело на судот и ќе се изврши функцијата веројатно. Но вие сте доктор на правни науки и знаете дека легалитетот и легитимитетот се различни категории. Јас ве прашав за легитимитет. Да, имате право, но јас неслучајно се обидов да избегам тој одговор. Врховниот судија и председател на Сдруженијето на судии Џемали Саити гостин во 360 степени. Груевски, ваков како што е сега, во овој момент, не е повеќе личност. Безсмртен е веќе. Не е толку дека го величам, но во овој момент тоа е идеја. А идејата обстанува, идејата стои. Нова саботажа. Бидете со нас, се враќаме по кратка пауза. Гледате 360 степени. ВМРО ДПМНЕ утре на конгрес во Валандово треба да избере нов председател на партијата по оставката на Никола Груевски. Со оглед на тоа што Христијан Мицковски е единствен кандидат, делегатите и немаат избор, освен можеби и несогласувањето да го демонстрираат со бојкот на конгресот. Каков ќе биде одзивот на делегатите, како ќе постапат оние што побараа, но не добија одложување на конгресот и избор на привремено колективно председателство, дали овие настани можат да доведат до нови делби, како во иднина ќе се однесува пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ во собранието, се најчесто поставуваните прашања во јавноста. Овде во Домот на културата во Валандово вечерва се одржува водредниот конгрес на ВМРО ДПМНЕ за избор на нов претседател на партијата. Присутни се 411 делегати од вкупно 544, што значи дека 1/4 од делегатите воопшто не учествуваат вечерва на конгресот. Меѓу присутните може да ги забележам поранешните министри Гордана Јанкуловска, Милијана Киевски, Владимир Пешевски, како и поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков и поранешниот градоначалник на Скопје Коце Трајановски. Како што најавија на социјалните мрежи, вечерва не се појавија пратениците Илија Димовски и Антонио Милошовски. Сепак, нивното отсуство не го критикуваше јавно единствениот кандидат за нов лидер на партијата, Христијан Мицковски, кој вели дека секој делегат има право сам да одлучи дали ќе присуствува на конгресот или не. Го прашав Мицковски дали чувствува сатисфакција со тоа што ќе учествува за избор на нов лидер, без при тоа да има против кандидат. За чувствата би дискутирал на друго место, дали е сатисфакција или не. Јас сум човек во принцип кој што ги аргументира фактите. Фактите ќе го кажат на крајот од денот дали јас ќе бидам избран или нема да избран, да почекаме да заврши утрешниот ден, да видиме колкаво ќе биде присуството на делегатите, колкав дел од нив ќе се излезат позитивно, негативно, нема да гласат и така натаму. Така што навистина имам што да понудам, мотивиран сум силно и како човек, и како личност, и како индивидуа, и како човек кој што е десно ориентиран, човек кој што ги почитува традиционалните вредности, десните политики и мислам дека имам и како што да понудам политичката сцена во Република Македонија. Ви благодарам. Инаку Мицковски вечерва овде се појави речиси 1 час пред почетокот на официјалниот дел на конгресот, но неговото појавување не предизвика некакви посебни реакции меѓу делегатите. За разлика од него, лидерот во оставка Никола Груевски, иако доцнеше половина час, беше пречекан со овации и громогласни аплаузи овде во салата во Домот на културата во Валандово.
Меѓу присутните се и дел од потписниците на иницијативата за одложување на Конгресот, како што се поранешниот градоначалник на Штип Илчо Захариев, поранешниот градоначалник на Велес Славчо Чадиев и поранешната подпредседателка на Собранието Светлана Јакимовска. Еве што Јакимовска изјави за 360 степени. Во иницијативата сите вие медиумите гледате дека не се работи за останување, бидејќи лидерот до сегашен Никола Груевски си даде оставка. Меѓутоа сакавме да оставиме малку поголем простор за целосна едноставно припрема на Конгресот. Но сепак, ете тоа и апсолутно се согласиме и со тоа да биде така. Дали ќе го поддржите Мицковски и дали во него гледате лидер кој може да го обедини ВМРО? Тоа мислам дека прашање ви е преурането, од кој аспект ќе кажам, затоа што ќе видиме што ќе понуди, како ќе ни понуди апсолутно демократски е тоа право. Тоа останува да видиме се како ќе оди до неговото презентирање. Пред да дојдам во Валандово, денеска во Скопје разговарав со двајца аналитичари кои што сметаат дека појавата на незадоволство меѓу делегатите сепак е вообичаена и нормална ситуација. Но и двајцата заклучуваат дека многу важно ќе биде што ќе се случува по Конгресот. Секогаш кога има нов избор на председател во која било партија, секогаш има одредени страни кои што се согласуваат, има одредени страни кои што не се согласуваат. Многу е важно по изборот, доколку се разбира, се избере предложениот кандидат, како ќе реагираат сите тие струи кои што ги има во секоја партија. Ние сме свесни дека и за изборот на председател на СДСМ, и за изборот на председател на сите останати помали партии, секојаш има одредени луѓе кои што се помалку или повеќе незадоволни. Претпоставувам дека партијата ги прави овие промени за од тие да излезе посилна, а не послаба. За да излезе посилна партијата, треба да се исполнат најмалку два услова. Првото е новото раководство да има легитимитет внатре во партијата да го обедине членството со некаква нова визија, а втората е тој да не биде доживеан како клон или марионета на претходното раководство, што беше и дел од забелешките на другите учесници во тој процес. Не знам дали Христијан Мицковски има капацитет да ги исполни тие две работи, бидејќи на крајот не ги имаме ние сите информации што се случува внатре. Вечерва е само во ведниот дел на Конгресот. Утре се очекува Мицковски да се обрати пред делегатите, да ја презентира својата програма, а подоцна тие и да гласаат. Праша во партијата дали има некаква символика тоа што Конгресот се одржува во Валандово, но за нив ова градче нема никакво посебно значење. Единствено пресудно било тоа што оваа сала е единствената слободна која што ја нашле за овој термин, а која што собира толкав број на делегати. Истовремено, запазена и традицијата на партијата, Конгресот секогаш да се одржува во различен град. За 360 степени од Валандово, Славица Филиповска. Прашањето за правдата и за владењето на правото во Македонија исто така ќе имаат влијание на новото раководство на ВМРО-ДПМН. Едно од дилемите е како новиот лидер ќе се постави кон актуелните судски процеси за предметите на СЈО, бидејќи анализите се дека се што прави Груевски во овој момент, па и оставката и изборот на ново раководство е поврзано со неговата битка да се извлече од оваа ситуација. А правдата беше тема преку која се прекршија многу случувања во Македонија во изминатата година, а ќе се прекршуваат и во наредната. Еден вчерашен собир како да беше приказ на состојбите во Мало. Лидија Реичевиќ, обвинителка во обвинителството за организиран криминал. Лидија Петровска, судика која води 3 предмети на СЈО, а која според бомбите е избрана од тефтерчето на Гордана Јанкуловска. Лазар Нанев, судија која водеше групата за контрола на АКМИСот. Катица Јанева, обвинителката која ги истражува сите злоупотреби кои произлегуваат од бомбите. Овој мешан состав се собра на настан организиран од невладината Сите за правишно судење за да дебатира за наодите од мониторингот на случаите од организиран криминал и корупција. Но, извештајот остана во сенка, бидејќи уште на почетокот настанот се претвори во ретроспектива, за тоа што се беше проблем годинава во патот кон правдата. Мислам дека во Република Македонија одамна не се случил така динамичен период во кој што ден за ден се множат предмети кои што го предизвикуваат вниманието на јавноста, но и немало период во кој што предметите со кои што го бомбардираме
Јавното мислење, па го повикуваме да се повикува, да дава своји мислења и така натаму, е повеќе од збунето заради неконзистентност на толкувањата на одредбите на Законот за кривична постапка. Она што особено и драматично всушност се случуваше и ги детектираше целокупната слика на судството во Република Македонија е однесувањето на повисоките инстанции. Пред се апелациониот суд во Скопје, бидејќи тоа е клучниот суд каде што се одлучуваше за клучните предмети, иако видовме дека веднаш во последните 2 месеца дојде до една, би рекол, сериозна трансформација во делот на однесувањето, иако нели пред 6 месеци белото беше црно, сега имаме дека црното е бело. За тоа како исти одредби се читаат различно, пример беше и самата конференција. Ова е одговорот на судиите на прашањето дали е во ред секоја година да се прават крупни прераспределби по судовите со годишниот распоред и дали тоа придонесува за спор пат до правдата. Годишниот распоред за работа на судот е работа на претседателот на судот, затоа што на крај и неговата оценка зависи од тоа какви резултати постигнал судот. Има волја на судија, апсолутно, заради тоа е предвиден и приговорот. Годишниот распоред за работа не е приватна работа на претседателот на судот. Ако вие постојано го менувате годишниот распоред за работа, директно како председател влијаете во делот на одеволкувањето на постапката, што многу често се правеше, се со цел постапката да почнува од поново и од поново. Постапките неретко почнуваат од почеток и пред истиот судија заради X причини. Така што мислам дека тоа нема да биде некој голем проблем, почнувањето на постапките од почеток, бидејќи и да се стасани постапките во некоја напредна фаза од доказната постапка, постои законот предвидел можности кога постапката почнува од почеток, дали е потребно повторно изведување на сите докази. Дебатата не го избегна и заклучокот во извештајот за АКМИ системот дека во одреден број предмети, наместо по случај, изборот на судии се правел по потреба. Оттука се поставува прашање дали и во колкава мера злоупотребата на АКМИ системот влијаела на судските постапки. Ако вие како граѓани сметате дека предметот е наместен, односно наместо на природен е доделен на очекуван судија, дали во тој случај е повредена Европската конвенција? Сигурно да, затоа што вие немате непристрасен и независен судија. А има ли и непристрасни и независни обвинители? Хајде малку да бидеме поискрени, понекогаш и да не ни одговараат тие констатации, тие состојби мораме да ги кажеме, затоа што сме должни на професијата која што ја вршиме. Дали во нашето судство и во моето обвинителство, и во обвинителската организација целосно во која што работам, постојат патологии кои што ги пратат овие процеси за кои што никој можеби не зборувал, меѓутоа се случуваат најактивно сега во моментот. Дали на челните позиции се луѓе кои што вработиле свој во обвинителството? Какви се материјалните состојби? И така натаму. Тоа се процеси кои што попречуваат во правичното судење. И на крај, дали иднината е посветла? Ако се суди според првите избори и промоции на судии и на јавни обвинители, кои се случаја неодамна? Прво, не ми е јасно зошто овие луѓе се поставени за старешини. Еден објективен критериум не сум слушнала од Советот. Не ми е јасно зошто тие членови на Советот се уште членови на Советот, кога досега ниједна одлука не ја донесоа како што треба. Избраа во републичко обвинителство обвинители кои што не треба да бидат таму. И повторно без критериум. И јас се чувствувам лошо. И единствената перспектива во овој момент, после волку конкурирање, би сакала да си остварам да се вратам во скопското обвинителство. Немате зошто да го вложувате овој напор толку голем, кога немате регулирана старешинска структура. И на крајот на годината се покажа дека судскиот совет и новата извршна власт се наоѓаат, би рекол, во една романтична љубовна врска, во која што судскиот совет со цел да се додвори на новата извршна власт и да се спаси од своите злодела, нели се додворува, а овие другите не баре сакаат и се борат за независност, ама Бога мола да ја нема независноста на судскиот совет со цел во периодот кој што следува своите кумовчиња, другарчиња од средното образование или од основното школо
да ги сместат таму кај што треба, па можеби за година-две ќе се променат и таквите состојби. Ова е најава за разговорот на вечерта. Најавив наши ваш гостин е доктор Джемали Саити, судија во Врховниот суд на Република Македонија, председател на Сдруженијето на судии на Македонија. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, имам. Ке разговараме за повеќе теми поврзани со судството, но за почеток ова што беше допредно и во прилогот предмалку. Како треба да го разбереме новиот распоред на судии во Кривичен суд? Mirë, nëse nisem nga kompetencat ligjore që i ka kryetari I gjigjit, është e kuptueshme se ai ka të drejtë bëjë një orar të punës, se si duhet të duket, cili gjykatës në cilën materie do të punojë dhe ku do të punojë. Duke u nisur edhe nga parimet ndërkombëtare që garantojnë të drejtën e kryetarit të organizojë punën e gjykatës, unë mendoj se ky orar ka për qëllim të organizojë punën e gjykatës që të funksionon në mënyrë më të përshtatshme dhe më të mirë. Duke nisëm edhe nga konkluzionet e OSBE-s, ODIHR, nga takimin në Kiev, ku insistohet që kryetari kryesisht të merret me çështjet organizative, mos të merret me çështjen e mbarvajtjes së landëve deri ku janë lande kështu me radhë, atëherë unë besoj se ky orar I kryetarit të tashëm ka për qëllim një funksionalitet më të madh të gjykatës dhe nuk dua të mendoj se ka karakter revanšist apo ka karakter që të dëmtoj ndonjëri nga колегата tanë. Но свесен сте дека има и такви коментари, бидејќи очигледно е дека станува збор за една хокеарска измена, речиси сите судии кои што ги водеа високо експонираните политички, да кажам, сензитивни случаи, сега се селат во одделот за прекршоци, па оттаму и овие коментари. Дали може би станува збор за реваншизам? Po, dhe më thënë, një situatë e tillë, në shikim të parë, I ngjan një konstatimi të tillë se bëhet fjalë për një revanshizëm dhe një rotacion të tillë që ju e përmendët. Nuk dua të them se kjo është si rezultat I përgjigjes të një orari të papërshtatshëm më herët, por mendoj se paraqet një përsëri një vizion të kryetarit të ri, I cili ka të bëjë pikërisht me mbarvajtjen e proceseve gjyqësore. Unë besoj se së shpejti koha do të tregoj se a kanë qenë vendime organizative funksionale, apo kanë qenë vendime të cilet kishin karakter revanshist. Unë dua të besoj që këto kanë karakter funksional dhe ngel që të shohim nga funksionimi I tishëm. Дали има обиди судството да се престрои сега во интерес на некои други центри на моќ, можеби на новата извршна власт, по уште една пауза. Благодарам за сега, ве поканувам да бидете назад. Го продолжуваме интервјуто со доктор Джемали Саити, судија во Врховниот суд И председател на Сдруженијето на судии. Она за што зборувавме во претходниот дел беше новиот распоред во Кривичниот суд, за кој што има противречни коментари. Со тоа прашање е поврзано и прашањето дали ова ќе води кон поголема доверба или кон евентуално помала доверба кон пресудите кои што ќе излегуваат од Кривичниот суд, а реков во еден поширок контекст се поставува прашањето дали сега некој се обидува да го престрои судството одново во интерес сега на новата извршна власт. Да, јас на неколку пати во интервјуа и на некои средби со Мировниот фактор истакнав јавно дека стравувам од евентуалниот клиентелистички пристап на судиите кон владата, но за сега јас тоа го кажувам во однос на стравување и алтернатива дека тоа е можно. Сите стравувања одат кон тоа да можеме во иднина да очекуваме еден таков пристап, но за сега сметам дека колегите се воздржани, да кажам, во однос на професионалното постапување, но ќе најдеме и на ситуации кои ќе се совпаѓат со некои тенденции, например, на обвинителството, специјално или редовно, на некои заложби од надвор и таквите идентични можеби одлуки кои ќе наликуваат на тие тенденции, не би требало амблок да се прифатат како
гравитирање кон власт или кон гравитирање кон промена на таа позиција. Една таква ситуација која што предизвика такви реакции беше последниот избор и промоција на суди во судскиот совет и во рамките на овој форум, на оваа телевизија беа коментирани тие избори и имаше коментари за тоа дека судскиот совет се поставил сега да одработи во интерес на новата влада. Да, вие имавте доста критичен пристап кон тој процес и мене ме радува тој факт. Ме радува таа јавна дебата која се развива по однос на овие евентуални пропусти на органите надлежни при избор, именување и така натаму. Бидејќи никој не сака да се повторат состојбите кои што беа порано. И ние излеговме, јас лично излегов со изјава, но и вчера на управен одбор се потврди мојата изјава, односно заложба, да се внимава при одлучувањето во почитувањето на законските одредби и воспоставените процедури. Што значи тоа? Да кажеме, главната забелешка беше дека судскиот совет ја напуштил својата пракса, која што видовме дека и покрај тоа што законите не се докрај јасни, сепак е втемелена и во законите, а тоа значи да се избираат и промовираат оние кои што имаат најголем број поени. Независно од тоа што и системот за оценување имаше многу критики, независно од тоа што во минатото и самото оценување беше манипулирано. Точно. Значи, тој пристап беше втемелен веќе, пристапот на бројки, кој беше приоритетен при одлучувањето. Но јас сум поборник да се гледат и други аспекти, и покрај и пошироки аспекти, и покрај строгата законска регулатива која упатува на тоа, но секогаш органот кој одлучува, како што, например, кога одлучува еден судски совет при некоја пресуда, мора да ги образложи своите одлуки. Значи, овој пат судиите останаа разочарани, имаше многу забелешки до Сдруженијето на судии и покрај тоа што ние немаме некаква извршна моќ, надлежност над судскиот совет, но тие го искажаа својот револт и преку некои директни постапувања наспроти Сдруженијето, ние констатираме дека судскиот совет треба во најмала рака да ги образложи одлуките, но сепак треба да ги има предвид сите досегашни постапки при избор и критериумите кои ги почитувале. Господине Сети, јасен е завез законот, судскиот совет треба да се раководи само според поените или има простор да носи одлуки според некои други Значи приоритет се поените. Значи ние сме свесни дека и кај бодувањето имавме реакции, нели имавме воредни оценувања и така натаму кои ги овозможува законот, но прашањето на бодувањето сепак е проблематичен и е во центарот, во фокусот и на идните реформски активности. Дали треба само бројки, дали треба квалитет, дали треба пошироки карактеристики на кандидатите, но во овој момент, при ова одлучување, требаше сепак да се раководи судскиот совет од таа практика која беше воспоставена. Една од контратезите е дека е содржана во контрапрашањето, а тоа е, еве и Владимир Панчевски беше прво пласиран на ранг листата на кандидати за претседател на Кривичен суд, па што требаше ли Панчевски одново да биде реизбран, а судскиот совет, знаеме, го избра четврто пласираниот, мислам дека на таа листа, господинот Џолев. Добро, при овој избор на председателот, они дадоа некоја аргументација, барем медиумска, колку беше покриена таа аргументација во однос на самата седница, но се поставува прашањето на ретерирањето, односно прашањето на приодот и зошто во овој момент. И одговорот на вашето прашање, дали навистина постојат сомнежи за прегрупирање на органите кон едната или другата структура на власт која се појавува во Македонија во овој момент. Не би сакал дека тоа е тоа, но сите активности можат да се поклопат и да се донесе финален општ заклучок дека тоа може да е таа постапка. Јас верувам дека како председател на Сдружение на судии и сум обврзан да се борам за равноправни услови за сите колеги при конкурирањето за овие евалуации и унапредувања, но сепак мојот повик останува само на повик и презентација на забелешките на судии кои треба да допират до органите кои одлучуваат за ваквите работи. Каков е вашиот генерален однос кон процесот на реформирање на правосудството, што е некаква поширока област од само судството? Вие сте член на Советот за реформи и таму деновиве има некакви придвижувања, дел од членовите на тој совет се побунија јавно со теза дека сметаат дека Советот е само декор на владата во овој процес. Зачудува фактот во Македонија колку
граѓани сме имале реформисти. Значи, колку сакат граѓаните да бидат реформисти, тоа во позитива. Но, во суштина, сметам дека најповикани за да спроведат оваа реформа, покрај владата која има политичка одговорност и според законот да ги води работите во однос на сите области од јавниот живот, тука се повикани и судиите, сите актери кои учествуваат, но се разбира и професорската фела, академската фела. Во оваа ситуација се направи еден сплет на притисок и на надпревар кој ќе биде носител на реформите, чиви идеи ќе бидат поважни и кои ќе бидат промовирани така натаму. Ја мислам дека нема потреба од таков надпревар и особено надпревар со некогаш кој произведува навреди, дали навреди во однос на носители на функции или навреди лични, туку треба сите да се фокусираме од нашите области, да дојдеме до подобри решенија во однос на идното функционирање на нашиот правен систем. Дали е потребен рез и каков рез е потребен во судството според вас? Да. Најголемата владеачка партија во кампањата промовираше генерален реизбор во судството. Тоа многу брзо го напушти, бидејќи очигледно Европската комисија и Брисел не се согласија со такво решение. Прибе вели проблемот е во мал број судии, а ова големото мнозинство не треба да се чепка. Да, значи се напушти концептот на реизбор затоа што ние и насекаде го презентиравме тоа, дадовме компаративни искуства, но и беа согледани негативните ефекти. Најдлабокиот рез треба да се однесува на фактот дека треба да се обезбедат објективни критериуми за кои ќе ги гарантираат независноста на судиите. Кога велам објективни услови, критериуми законски. Значи треба односно услови во однос на законската независност, финансиската независност и функционалната независност. Овие три столба треба да бидат така поставени да не можат да бидат под влијание на субјективни активности на разни групи кои функционираат во општествениот живот. Ние на собранието годишно кое го одржавме летото годинава, заклучивме за прв пат како судии дека е потребно да се спроведат реформи. И во тој реформски процес заклучивме дека треба ние да бидеме вклучени покрај другите и заклучивме дека особено статусните прашања и се од круцијална важност. Прашањето на изборот, унапредувањето и разрешувањето на судиите, плюс финансиската самостојност. Доколку овие 4 столба ги поставиме на некоја понезависна основа, ќе можеме да создадеме услови за судиите сами да градат критериуми и да се мерат со законските норми како да постапуваат во иднина и кои се тие гаранции за нивно евентуално утре разрешување и така натаму. До сега имавме многу моменти каде што се манифестираше директно влијание или индиректно влијание. Значи, еден од облиците на индиректното влијание е, например, во постапката за оценување. Доколку вие сте судија кој не постапува, например, по некоја препорака или нешто друго, вие ќе добиете помалку поени и така натаму. Значи, други облици на зависност се финансиската зависност од централната власт, каде што вие немате ни собствен буџет, трезор, вие зависите од активностите кои се спроведуваат во владата и секогаш при креирањето на буџетите судството е, да не кажам, во ставката разна. А е најважна алка во функционирање. Позицијата на судскиот совет беше клучна алка во забелешките кои ги кажа нашите судии во повеќе од 9 организирани форуми оваа година низ државата. Ама еве, Брисел не дава ни судскиот совет да се чепка. Добро, јас учествував во разговорите во Брисел и еднаш во Скопје во однос на видеоконференцијата и на подкомитетот. Значи, они не велат дека не даваме да се чепи. Туку, они повикуваат на предпазливост. Предпазливоста се однесува во делот на можното предвремено разрешување на сегашната структура членови на судскиот совет. Они не сакаат да се промовира принципот на престанок на мандат по сила на закон, преку преодни завршни одредби. Таа гаранција ние им ја дадовме. Иако можеби сега извршната власт пак ќе се бори да не се смени овој состав на судскиот совет, ако се суди според последниот избор и промоција. Некои активности во предвид, можеби и тоа е на повидок, но ние дадовме гаранции дека пред Брисел дека нема да се оди со преодна завршна одредба, туку на друг начин да се уреди функционирањето со полупрофесионален и така натаму и како што истекуваат мандатите, односно да се ревидираат исполнетоста на условите на сегашните кандидати кон ново поставените и така оваа форма на транзиција да се реши на
некој поблаг начин. Сакам за уште еден аспект од реформата да ве прашам. Што мислите вие, дали навистина во судството не треба да влезат други кадри, освен оние кои што ќе завршат Академијата за судии и обвинители? И веднаш уште едно дополнително прашање на ова. Логично ли е Мирјана Лазарова Трајковска, после толку години поминати во судот во Страсбур, да не може да стане дел од македонското судство? Значи, ние најголемите, да кажам, турканици со Брисел ги имавме во оваа област. Значи, претходните предвидувања беа да се опфати поголема група на луѓе кои можат да бидат избрани за судии без академија, вклучувајќи ја и професорската фела, но при разговорите ретериравме и мислам дека сме на позиција да веќе ги убедиме дека е потребен мал број на луѓе да влезат и без академија во судските редови. Во кои инстанции? Особено, тука беше прашањето на инстанците, мислам дека Брисел не се согласува во прва инстанца, затоа што смета дека тука има повеќе техники на судење, пристапот, странките и така натаму. Они сметаат дека може во повисоките инстанции, вклучувајќи апелација и врховен, но без да се заобиколи академијата како институција која продуцира кадри. И тука решението се бара на дообука на тие кандидати кои би биле избрани. Чекајте, значи Мирјана Лазарова Трајковска би требало да оди на курс во Академијата на судија обвинители? Не се мисли на Мирјана, се мисли на тоа што јас повеќе инсистирам, на големата армија на стручни соработници, прекрасни, извонредни професионалци кои ги има по судовите. Вие имате во Врховен суд, во апелација и во други судови прекрасни професионалци кои поради годините не можеле да бидат подложни на академско до едукација во академијата. И сега тие ќе одат на забрзан курс таму? Би требало, по моје видување, да одат на забрзан курс, за да се запази и таа форма. Но тоа не е дефинитивно решение, тоа е моето залагање. Јас тоа го истакнав и минатата недела на оценската мисија, дека јас сум да се прифати една таква група на кандидати, а што се однесува до судијата Лазаров, имаме и други судии од Страсбург кои се вратени. Точно, ми Цаца не успеа да влезе. Значи, тоа е прашање кое треба да се реши на друго ниво и јас мислам дека тие колеги треба да се дел и тоа од највисокиот суд. Уште за еден аспект од реформата, видовме дека сте избран да бидете член на работната група која што треба да бара решение за повторување на така наречените политички монтирани или мотивирани судски пресуди и предмети во минатото. Што мислите вие? Дали постои простор да се донесе специјален закон кој што ќе се однесува на такви предмети? Да, јас на таа седница на Советот не учествував, бидејќи имавме редовно судење и чув за таквата опција. И на вчерашната пресконференција истакнав дека сегашните законски одредби на ЗКП дозволуваат преку Институтот повторување на постапката, кој е на располагање на странките, и Институтот барање за заштита на законитост, кој е на располагање на јавниот обвинител, да се повторат сите постапки за кои што ќе се утврди дека има докази нови или има докази кои не се употребени во постапката. Се плашам да било какво административно тело надвор од судските постапки да се вклучи во овие постапки ќе значи суспензија на судството и ќе значи ситуација во која што предметите ќе се решаваат надвор од судски постапки. Тоа е мојата бојазност, но доколку Советот одлучил да се формира такво тело и доколку јас сум член, ќе видам кои се првичните програми, првичните начини на функционирање и потоа ќе одлучам дали ќе се вклучам во таа група. Една од дилемите е дали ако сега се носи таков закон, дали тој преседан нема да биде вовет на слични такви закони во иднина. Па например, кога утре ВМРО ДПМН би дошла на власт, дали не би можела да донесе закон со кој што ќе ги повтори сите предмети сега што ги иницира СЈО, например. Да, таква можност постои, но уште едно друго прашање е проблематично. Како би изгледал тој закон? Какви одредби би се одржал? Значи, има една нацрт верзија доставена во правда од една група заинтересирани. Да, значи, но тие предвидуваат судот да решава кои се тие предмети за кои што ќе треба повторување. Значи тоа е прашање повторно кое не врти во круг и од кое што не воведува во безизгледност. Значи сепак редовната постапка преку повторување на постапки и барање за заштита на закон е сигурниот механизам кој нема да остава сомнеш кој предмет ќе биде ставен во таа група. Кој ќе ја направи селекцијата на тие предмети е многу битно.
Да. Вие сте судија кој што работи на кривично-правни предмети во Врховниот суд. Член сте на можеби еден од најекспонираните совети во рамките на македонското судство, кој што беше соочен пред предизвици да носи многу чувствителни одлуки. Една беше за Монструм, но една која што предизвика особено бранување е таа поврзана со случајот со Сеат Кочан. Ви стигна иницијатива дури и за ваше разрешување од Советот за утврдување на факти. За тоа ќе сакам да разговараме по уште една пауза. Бидете назад. Понатаму во студиото е доктор Джемали Саити, врховен судија, председател на Сдруженијето на суди. Реков во одјавата на претходниот дел дека деновиве во фокусот на јавноста е иницијативата на Советот за утврдување на факти, за кој патем веќе има закон во парламентот да биде укинат, за разрешување на сите 5 членови на Кривичниот совет во рамките на Врховниот суд. Совет кој воспостави правило дека човек за кој е одреден притвор не мора веднаш да оди во притвор, додека се решава по жалба на повисока инстанца. Станува збор за случајот со Сеат Кочан. Мене ме интересира дали вие лично се чувствувате одговорен во овој случај. Не. Значи, Советот постапи како што постапи, сите суди има можност да го кажат своето мислење за предметот. Вие мислите дека Советот донел правилна одлука? Не се впуштам, не ја коментирам воопшто таа одлука, затоа што реков таа е каква што е и е одлука на Совет и секое произнесување на секој судија е во рамките на неговото убедување и постои документација во однос на произнесувањето. Знаеме дека тој преседан ќе се вратиме нова, потоа им дозволи да речеме на Горан Груевски, на Никола Бошковски да избегаат во Македонија. Сега ги гледаме пред Солунскиот суд дека се нарочишта на кои што се решава меѓу другото и дали ќе бидат екстрадирани. Тоа беше преседан што го коментираа многу правници кои што велеа дека апсолутно оди контра духот на тоа што е мерка притвор. Да, значи одредбите во законот за кривична постапка, до сегашното функционирање на судовите укажуваат како треба да се постапи при одредувањето на притворот. Таквата одлука на овој совет беше коментирана и беше предмет на условно кажано извор на право на другите судови. Велам условно кажано извор на право, затоа што секој суд при донесувањето на одлуката треба да си го почитува закон. Македонија нема таков правен систем каде што е обврзан секој совет да ги почитува одлуките, но тие одлуки на врховен имаат некаква рефлексија врз постапувањето. Јас ги повикувам сите органи надлежни, меѓу кои Советот за факти, да спроведе релевантна истрага во рамките на своите надлежности, но таа истрага да се спроведе согласно принципите кои гарантираат тајност на постапката, кои гарантираат контрадикторност на постапката, затоа што овој начин на постапување повеќе му наштети на судството. Значи не е проблем судија Саити или судија друг. Проблемот е како ваквиот начин на функционирање и ваквиот начин на јавно настапување со таква динамика значи загрозување на дигнитетот и рушењето на личниот углед на секој судија. Чекайте се, кому му забележувате на... Зборувам за Советот? Советот за факти. Како треба да се спроведе една постапка во однос Што според вас не е во ред овде? Според мене не е во ред постапките да се спроведат преку медиуми без да има финална одлука. Значи ние немаме финална одлука дека некој од судиите, затоа што вашиот вовед беше многу добар, од судиите има прекршувања во однос на постапувањето. Во оваа ситуација повеќе на сцена е јавниот настап, одошто процесниот. Затоа што во оваа постапка ние немаме интервју на судиите, немаме увид во предметот, колку што ми е познато, а имаме условно кажано обвинителен акт од Совет за факти
пред орган кој треба да постапува. Сега, вие знам дека правилата ве ограничуваат во можноста да кажете како лично сте гласали, иако јавна тајна е дека гласањето било 3-2, дека вие сте во оние 2 гласа против, но еве до крај издржувате да бидете принципиелени, да не зборувате за тоа, иако се обидувате да направите дистанца од оваа постапка што е покренува Советот за утврдување на факти, сакајќи да кажете дека ако се навлезе во длабочината на предметот, ќе се види дека не сите петмина заслужуваат иницијатива за разрешување. Добро, тоа е општ впечаток и општо нешто од каде што треба да се тргне. Значи, ако вие покренувате постапка само врз основа на пресуда во која што немате ништо, го немате предметот, ги немате сите околности на случајот и таа постапка ја терате кај орган кој треба да одлучи исто така без такви докази, тоа остава лош впечаток во вкупната правна фела и предизвикува несигурност, велам, по целата Независно што фела. сега сте лично засегнат, вие што мислите за оваа иницијатива за укинување на Советот на утврдување на факти и на враќање на тие ингеренции кај судскиот совет? Јас нити сум поборник на брзо укинување, затоа што моето постапување не зависи од нивното постапување. Тие надлежности ќе ги преземе друг орган и треба да има таков орган на испитување на работата, но очигледно е дека они во овој момент се брзале во однос на постапувањето визави нивното обстојување. Јас лично никогаш не сум се пожалил на покренати постапки против мене. Вие сте сведоци, имам повеќе кривични пријави, веројатно се вознемирува семејството, но јас не го оправдувам пристапот на јас го губам случајот и пишувам кривична пријава. Јас не го остварив правото и му пишувам пријава, затоа што на вистина остава лош јавен впечаток. Во суштина јас знам проблематиката и знам како сум постапувал и каде сум во таа рамка на одговорност. Какви се односите во Врховниот суд сега? Па добро, кога веќе прашавте сега, тоа значи дека порано не биле добри, но јас сум веќе 5 години во Врховниот суд. Не велам дека не биле добри, туку прашувам со оглед на тоа што во меѓувреме се случија многу работи, меѓу другото многу турбуленции предизвика и овој случај што го споменуваме со Сеат Кочан, бидејќи таму се случи нов распоред, очигледно целно за да биде заменета една судика, тоа беше бившата претседателка Лидија Неделкова. Потоа дојде нова Лидија Тасева, која што исто така експресно беше преселена и доби ново место за на крај да се компонира кривичен совет во кој што соодносот на силите ќе биде 3-2 во полза на еден центар на МОК кој што ја истера меѓу другото е и оваа одлука за Сеат Кочан. Да, значи кога прашувате, тоа сакав да го напомнам дека јас сум таму веќе 5 години, имам поминато низ три претседатели. Секој има различен пристап, но сметам дека секој треба организацијската функција да ја обави согласно надлежностите. Се надевам дека ваквото постапување во овој случај при промена на распоредот била со цел организацијски. Можеби е точна вашата констатација, за која што не сакам да се произнесувам дека тоа е направено поради тие причини. Дали Вангеловски според вас има легитимитет да продолжи да биде претседател на Врховен суд? Да, он е легално избран и засега е начело на судот и ќе се изврши функцијата, веројатно. Но вие сте доктор на правни науки и знаете дека легалитетот и легитимитетот се различни категории. Јас ве прашав за легитимитет. Да, имате право, но јас не случајно се обидов да избегам тој одговор. Значи, јас не можам да се впуштам во таква констатација во ситуација кога сме еден колектив за кој што функционираме согласно сите процедури и сметам дека можам да се осврнам за функцијата на претседателот само од аспект на тоа што значи законска област. Неколку недели по одлуката на истиот тој кривичен совет во случајот Монструм, дали сега од оваа дистанца сметате дека донесовте праведна одлука, свесен сте дека во дел од јавноста сте херој, но во дел сте продолжена рака на некој центар на МОК кој што ослободил Монструми? Да, значи тој предмет беше долго разгледан. Мене ми беше приоритет од аспект на вистината и од аспект на процедурите.
Јас сметам дека одлуката е правилна, не сметам него, убеден сум, затоа што има повеќе процесни повреди, кои во најмала рака значат повреда на правото на одбрана, еднаквоста на оружјето и така натаму. Таа констатација ја истакна и републичкиот јавен обвинител, што е еден од ретките случаеви кога јавниот обвинител ќе се произнесе, ќе ги признае условно кажано грешките. И сметам дека играта херој обратно не херој е непотребна во државата, затоа што јас само ја извршував мојата должност кон вистината и кон примената на законите. Има реакции сега и околу оваа мерка на обезбедување која што е изречена, па ако нема докази, зошто воопшто овие луѓе се во куќен притвор? Обратното прашање, ако има некакви докази дека дел од нив можеби се вклучени во делото, зошто е донесена таква одлука? Добро, значи во оваа ситуација, во оваа фаза на решавање на предметот, ние го укинуваме и даваме напатствија да се проверат низа активности кои би донеле до финален заклучок дека се евентуални сторители или не се сторители. Во оваа фаза обвинителниот акт е во сила. И реална беше проценката дека потребно е барем тие минимални средства на гаранции да ги примениме према тие лица и тие не се несправедливи. Значи, они имаат обврска да се јават 2 пати неделно во Основниот суд и имаат ограничување да не излезат од територијата на градот Скопје. Да, лошо реков куќен притвор, тоа не е куќен притвор, тоа е мерка за ненапуштање на живеалиштето. Така, тоа е мерка која што ги става луѓето на проверка, од нив зависи кај нив е клучот на натамошното постапување, дали ќе ги прекршат или не. Вие рековсте во 2 капацитети денеска овде. Едниот е судија во Врховниот суд, вториот е председател на Сдруженијето на судии. Сдруженијето впечаток е дека во последните месеци е поактивно, но дека во минатиот период како да не беше доволно гласно за проблематичните состојби во судството. Се согласувате ли со една таква критика? Да, судиите имаат проблем со транспарентност, мораме да признаеме јавно. Но, сепак судиите се една конзервативна средина, која што сама се креира, сама по себе, но некогаш и законските рамки не ставаат во тој систем. Последно време ние се обидовме преку многу настани, поддржани од Американската амбасада и други донатори, да отвориме прашања за транспарентност, независност. Мислам на некои од тие прашања учествуваа повеќе новинари, на едно и вие учествувавте, и таквата соработка ќе доведе можеби до поголемо отварање на судиите. Ние на последниот настан кој го имавме во Маврово предлагаме и формирање на некој судско-новинарски совет кој ќе треба да компилира сет на правила на подобрување на комуникацијата. Знаете, тоа што американските судии кои беа кај нас повеќе пати ни нагласуваа дека медиумите не ви се секогаш непријатели, дека преку медиумите можете да ги пласирате и вашите одлуки и да ги објасните и вашите ставови. Затоа е потребна таа транспарентност. Не, но не се битни медиумите, битни се граѓаните и јавноста, бидејќи вие судите во името на народот и на граѓаните на Македонија. Вие се тие пренесувачи кои ќе ја направите таа врска, тој линк со граѓаните, и ние направивме еден сет на активности сега планирани за 2018 кои ќе бидат како водилка во однос на зголемување на транспарентноста, но и сега се чувствува мало помрднување од позицијата нула во однос на транспарентноста. Но моето прашање не беше поврзано само со транспарентноста, туку и со една генерална гласност и присуство на Сдруженијето во ситуации кога треба да се каже некаков став. Да, значи имаме забелешки и од колегите судии во однос на тоа колку сме транспарентни. Јас сум свесен дека нашиот менталитет повеќе сака друг да му ја заврши работата и се соочуваме со тој проблем. Но се обидуваме да ги поттикнеме колегите да се направи комуникација и во самото здружение. Значи, ние не секогаш сме информирани за сите проблеми во државата, во сите судови, но најчесто доаѓаат поголемите проблематични ситуации за кои што треба да реагираме. Ние имавме една реакција не во мое време за јустиција и произлезе дека е правилна реакцијата. Имавме реакција за случајот за судиите од Управниот суд, каде што се повикавме на стандард и рековме дека судиите не се изземени од кривична и било каква одговорност, но судиите треба да одлучат во рамките на своето убедување и согласно законот. Реагиравме и во други ситуации, веројатно има ситуации каде што или не сме биле спремни или немавме информации
да реагираме во таа ситуација. И сега, што мислите, какви би требало да бидат последиците за оние за кои што е констатирано дека го злоупотребувале системот АКМИС? Тука прашањето е јасно и меѓународниот фактор и сите ние кои трезвено расудуваме дека извештајот кој е пратен, доколку покаже злоупотреба, треба органите кои постапуваат согласно надлежностите да постапуваат. Тоа се јавните обвинителства и така натаму. Доколку се процесуираат во суд, тие предмети веројатно ќе имаат и епилог. Вие лично имате искуство со злоупотреба на системот? Јас Не велам вие, бидејќи не сте биле во позиција, претпоставам да го злоупотребувате, но дали сте биле сведок на ситуација во која што се имале сомнеш дека е злоупотребуван систем? Проблематично бидејќи многу малку го знам тој систем, знам само да прифатам предмет и да верификувам. Така да тие сомнежи веројатно може да ги докажат стручни лица кои се занимаваат и со IT технологијата и со другите активности кои се поврзани со тоа. Добро, благодарам што бевте гостин во 360 степени. Ве поканувам до крај да одгледаме и саботажата. Лабилноста на еден карактер се огледа кога и покрај осведочениот промискуитет за кога уверуваат дека ќе го искоренат како начин на општење. Срцето ќе им го дадат баш на оние кои што никогаш и никому не биле верни. И не е само тоа, туку и длабоко ќе се зацапаат во таа само вербално изопачена, ама практично возбудлива и конјунктурна релација. Судскиот совет и новата извршна власт се наоѓаат, би рекол, во една романтична љубовна врска. Брату мој, опушти се малку, ова е ново време. Од една таква љубовна комбинација во која нема никакви брани и се може да биде дозволено. Нема да биде чудно доколку дојде до пород на кој пак ќе му се прогледува низ прсти, бидејќи е собствено чедо. Однапред се предупредува дека таа, ота, по се изгледа ќе си биде алиментирана, затоа што и нема да биде третирана како ништо друго, освен како дете произлезено од службата. Оддалеку се гледа дека тоа е ќерка фирма на УВК или бебе на УВК. Брату мој, опушти се малку, ова е ново време. Во таков случај уште од сега треба да се подготват мекици во владиниот млечен ресторан кој изгледа има огромна продуктивност и широк асортиман. Штом за пласман на пецивата подготвени од тамошната фурна, има идеја да се ангажира и служба за достава. Интересно е дека работна гардероба во иста боја носат и пекарите и лекарите, така што разликата не би била ниту многу воочлива. Дадов предлог на премиерот да стокне уште една друга позиција, што би било заменик премиер за носење бурек. И после таа позиција ќе му го дам на Дуи. И дај малку, опушти се. Шекерот би ја смирил напнатоста, па не е на одмен да се размисли за идејата, освен за бурек да се назначи вице-премиер и за носење сладки. Тогаш местото би било однапред безицирано. Само тој може да го заблажи горчливиот вкус на политиката. Ем го знае занаето темпо потреба со оглед на риториката која користи во последно време. Без проблем, сладкарскиот би можел да го замени со докторски мантил. Брату мој, опушти се малку, ова е ново време, нови ветришта во Република Македонија, поубави времиња доаѓаат, немој толку да бидеш вознемирен и не дај Боже да завршиш на некакви лекарства. Лек кој ќе ја смири коалициската болка нема, па затоа можеби најдобро решение за оваа позиција е некое надворешно. Ако императив за функцијата се лесно подвижноста и потенцијалот одеднаш да се услужува на две локации, најреално би било тоа да го заземе една поранешна пратеничка. Тоа се подразбира поради транспортните трошоци би ја покачила цената на белите пецива, но со незиното превозно средство испораката би била навремена и со фискална, со која на граѓаните ем ке може да им се поврати ДДВ-то, ем бурекот. Возилото, многумина од нив го гледат како основно средство не само за нормално живење, туку и за стекнување на приходи за семејството. Полева Силванова, исто, како што гледате тука, така исто и она. Фотарините што ги презентират претениците, тие некои од нив, не сите се разбира, ги добиваат или од своји пријатели, роднини или од таксисти. Нашта? Она Силванова. Колку и да се трудите да ме представите како криминалец, светот да го преорате
нема да најдете ниту еден нечесен заработен денар од семејството Боневи. Лажеш, пази, стопири се, врни се за... Брату мој, опушти се малку, ова е ново време. И на крајот, ако не па, има еден кандидат што баш и може да ги задоволи потребните критериуми. Без работа е, има Б категорија и собствено возило. Груевски, ваков каков што е сега, во овој момент, не е повеќе личност. Безсмртен е веќе. Брату мој, опушти се малку. Не е толку дека го величам, но во овој момент тоа е идеја. А идејата обстанува, идејата стои. Брату мој, опушти се малку, ова е ново време. Ништо. Изгледа го имаат пријавено на друг конкурс. Во оваа земја, времето на богови заврши. Луѓе нема. Луѓе требаат. Тоа беше се за вечерва. Ве поканувам да не гледате и в понеделник од 22:30. Пријатно.